Забележувате колку убава панорама, ние сме обкружени овде во околината на преубавото планинско село Кесендре, зелена панорама. Но исто така и зад мене забележувате доста жители кои што за овој ден дојдоа тука. Денеска е слава во село Кесендре и затоа ќе има и многу луѓе и затоа што тука ги влечат нивните корени. Тука имат и своји викендички, се разбира. Еден од нив е и мојот соговорник, кој што ќе ни каже колку години бил во Скопје, но е кесендревец, што значи го влечи селото и тој тука сака на еден начин и да остари и па се разбира да си биде во своето село. Вие сте? Арсов Атанас. Јас сум роден овде во село Кесендре, како дете израснат до 15 години. Па излезен од 15 и така, бе малце по Прилеп, па во Скопје си отидов, 69-та. Работевте негде? Работев во Ауто Македонија цело време и се пензионира за време Југославија, уште со стаж, не со години, со старост. Сега, за село, како дете израснав, кога израснав, сите традиции наши што беа, ова овде место што е, сред село ни беше. Тука си теравне тие наши обичаи што беа тогашни, палев на оѓин на Коледе, палев на оѓин на Василица, па одеме по куќи, па како деца. Сите обичаи. Па на славата, еве, црквата Свети Димитрија, на Митровден слава ни беше, селска. Да. Па тоа се правеше игранки, овде коло, народ се собираше. Имаше многу народ тогаш во Кесендре? Па 52 куќи беа жители, ова село. И сега, во моментот, пак, не само мене што ме влече, еве како што гледате, многу сакаат да се вратат, вода убава има, планина убава, види каква е. Тоа, убавините... Ама имате еден многу голем проблем. Е патот. Патот ни е проблем и затоа и со вас разговарав и ве поканив да го снимите и да го видите. Патот да виде општината, да видат нашите сите кои ќе не видат, што се може да се помогне во можностите. Затоа што патот што е макадам, посебно во зимските и есенските денови, има многу дожд, многу снег, калдифе, тогаш ни една кола не може да дојде до овде, не е ли така? А дали секој има джип? Тоа е. Сега, ја лично имам желба, уште тука старите години да си помина и да си направа нешто или било што, и куќа, и соба, и приколка да довлечкам, а овде да живеам. Зошто толку ве влече? Па многу природата, воздухот, водата. А вода ни доведе општината. Имаме вода, најубава вода. Што постои, да, толку. И струја има селото, еве. Доведоа сами општината доведе. И значи народ многу има што сака да се вратат како викендаши. Еве има веќе куќи нови направени, ќе видите, ќе снима. Некои што се повраќат, ама од патот колите се кршат, не се оди. Верувам дека ќе помогне локалната самоуправа, се разбира, и некој кој што ќе донира нешто, нели спонзори ќе се најдат, али да се прати таа порака како и за црквата што реков, да може барем да им се помогне на овие луѓе. Верувајте, селскиот туризам сега е во ек во светот. Треба Македонија, посебно Тиквешијата, има богати ресурси. Зошто тоа да не се искористи, а посебно за жителите кои што си ги сакаат своите села, сакаат да се вратат на своите корени, да им помогнеме, нели, заедно да упатиме апел и да се одвоја средства да овој убав амбиент и ова преубава природа да се искористи.